До нас пристигна и прашање од медиум. Очекувате ли премиерот Христијан Мицкоски да постапи по укажувањата на претседателот на партијата Венко Филипче и да ги сподели информациите што ги имал околу наводниот план за дестабилизација на државата? Како што и сами гледате, Мицкоски од вчера молчи на повиците на СДСМ и на претседателот Филипче да ги објави наводните информации за дестабилизација на државата од страна на одредена политичка партија. Доколку Мицкоски вистина поседува информации, тој е должен итно да ги информира институциите. И прашањето е зошто тоа не го прави. Премиер кој кажува дека има информации за нарушување на безбедносната состојба и мирот во земјата, а ништо не презема околу тоа, тој е директен соучесник во евентуално сценарио. Доколку тоа го прави само за да ги заплаши граѓаните и да манипулира со нивните чувства, обидувајќи се да ја смени темата од скандалите кои ја пратат оваа негова влада, тогаш станува збор за човек кој му мисли лошо на својот народ. Секоја најава за дестабилизација значи грч за граѓаните, грч за економијата, значи страв и тензија во општеството. Доколку тоа Мицкоски го прави без основа и без да преземе конкретни чекори, Мицкоски е тој кој дестабилизира. Бараме итно да се произнесе прецизно по ова тврдење. Бараме претседателката Силјановска Давкова да го свика Советот за безбедност доколку е конституиран. Бараме обвинителството да покрене истраги и да го викне Мицкоски на сослушување по однос на информациите кои што ги сподели во јавноста. Ви благодарам.